Нова термофасада, нов покрив со изолација, нови врати и прозорци и колектори за топла вода, осветлување со енергетско ефикасни светилки и модернизирана водоводно-канализациона мрежа доби објектот на детската градинка Сонце во Ново Село. За реконструкција на објектот беа потрошени над 190.000 евра, кои Ново Село ги доби преку проектот Енергетска ефикасност во насока на постигнување подобра средина во детските градинки, во соработка со Сандански преку ИПА програмата за прекогранична соработка меѓу Македонија и Бугарија. На свеченото отворање, градоначалникот Боро Стојчев рече дека е горд што токму Ново Село доби современ објект по европски стандард. Чест ми е денес да присуствувам на оваа убава свеченост, отварање на детска градинка Сонце во Ново Село. И јас можам слободно овде да кажам дека детската градинка Сонце е навистина сонце во општина Ново Село, како еден од најубавите објекти не само во Ново Село, него и во широкиот регион. Верувам, вие со тоа ќе се сложите. Државната секретарка во Министерството за труд и социјална политика истакна дека секое дете заслужува исто право. Се надевам дека во него ќе уживаат многу мали дечиња од општина Ново Село, на возраст од 0 до 6 години. Она што сакам да го кажам пред сите вас е дека секое дете заслужува и има право да има пристап до процесот на образование, вклучувајќи го и предучилишното образование. Тоа се покажува како клуч за понатамошниот успех во животот на секое едно дете. Тоа е наш приоритет. На свеченоста присуствуваа и гости од Сандански и Република Бугарија. Неодамна градинката Сонце ја посети и бугарската министерка за надворешни работи Екатерина Захариева, која преку бугарското МНР донира компјутерска опрема.